Снегот кој синоќа ја зафати Струмица ги извади повторно екипите на зимската служба на јавното комунално претпријатие Комуналец низ градските улици. Од службата велат дека од синоќа од 21 часот до попладневните часови денеска во континуиран тек екипите биле на терен. 25 работника, три возила и два трактори расчистувале низ градските улици и речиси сите улици биле опфатени. По синоќешниот снег биле расфрлани 7 тона сол и 3,5 тони ризла, онаму каде што екипите сметале дека е неопходен овој зафат. Бранко Георгиевски, раководител на службата за Каналвис, потврди дека екипите кои работеле на терен делувале и на потегот кон населените места Муртино, Банско, Свидовица и Габрово, кои со специјализираните возила ги расчистувале локалните патишта од снег. Сообраќајот на државните патишта денеска се одвива во зимски услови во влажни коловози, наместо со остатоци на каше снег. На одредени патни правци во земјава кои поминуваат низ клисури и усеци, можна е појава на поситни одрони. Од јавното претпријатие Македонија Пат апелираат на внимателно возење и прилагодување на брзината спрема условите на патот. Забрани за сообраќај на тешки товарни возила има на Маврово Дебар, Дебар Струга и Тетово Попово Шапка, каде има забрана и за автобуси. Во моментов врнежи од снег со слаб интензитет се бележат Битола, Прилеп, Охрид и Неготино, а прогнозите од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека во наредните денови во Струмица не се очекуваат нови врнежи од снег, ниту пак минусни температури.